Во одбележувањето на патрониот празник на установата ќе бидат вклучени и други установи, затоа што сите културни настани што се случуваат се во координација на установите меѓу себе, со цел да се дојде до поинтересни и квалитетни настани. Кочанската установа својот патрон годинава ќе го прослави преку поезија, настап на ученици и гостување на поети. Годинава ќе биде поскромно, но за до година се планира помасовна организација на празникот, но за тоа е необходна финансиска поддршка од Министерството за култура. Тоа е промоција на делото, значи добитник на наградата Рацино признание, значи планираме во иднина, значи недоброто дело, односно добитникот на наградата Рацино признание да не биде дел од самата манифестација, значи тоа се надеваме нели на можност на поддршка, финансиска поддршка, за да можеме да го сториме. Сепак тоа е една малку поголема активност, да ни дојде добитникот на Рациното признание, но нема да завршиме со тоа, значи сакаме да едноставно да направиме доста по-квалитетно одбележување на самиот празник. Инаку, Центарот за култура Бели Мугри пред неколку години и од областта на културата и од областта на образованието и обществените дејности беше единствената установа во Македонија што го носеше името Бели Мугри. И тоа им представува чест на вработените, но и должност на организаторите за што помасовно одбележување на патрониот празник на установата.